Истекува 48-часовниот притвор за возачот за транспортот на Палевски во Турција од Србија преку Бугарија. Според информациите на министерот Спасовски, ќе следи кривична пријава за возачот на Палевски, прво сомничениот за грабнувањето и двојното свирепо убиство. Во меѓувреме, адвокатот на Палевски е на распит во полициска станица, во законските рамки од 24 часа. Кои мерки ќе се преземат за овие лица со официјален став, надлежните треба да излезат час поскоро. Во однос на адвокатот, да, задржан е во полициска станица на распит, кој што се уште трае во рамките на тоа 24-часовно задржување и која ќе заврши и ќе се одлучат службите што понатаму ќе се прави. Политизирањето, политиканството или било што во вакви случаи на убиства, мислам дека уште еднаш ги убива жртвите и тоа не е добро, затоа што нема никаква цена која што може да биде оправдана во од ваков вид. Вчера јавното обвинителство изготви барање за екстрадиција од Република Турција на Љупчо Палевски, првосомничениот за убиството на 14-годишната Вања Ѓорчевска од Скопје и 74-годишниот Панче Жежовски од Велес. Додека пак од Министерството за правда излегува состав дека постапката за екстрадиција започната и побарале од надлежните турски власти Палевски да биде задржан во притвор се до завршување на постапката. Палевски е осомничен за две кривични дела – грабнување и убиство на свиреп начин. Истражна постапка се води против пет лица, од кои четири како соизвршители, и петиот осомничен кој помогнал при извршување на кривичните дела.